Почитувани гледачи, добро дојдовте на програмата на телевизија УГД или УГД ТВ и на регионалните телевизии од Штип. Телевизија Ирис, телевизија Стар и телевизија Канал Плюс, кои што на задоволство на универзитетската телевизија, на универзитетот Гоце Делчев се вклучуваат во проект кој што заеднички го работиме во текот на годината, а во кој заеднички универзитетската телевизија и регионалните телевизија од Штип во соработка со другите медиуми еднаш месечно ќе реализираме интервјуа од студиото на универзитетската телевизија со најактуелните настани кои што се случуваат на универзитетот Гоце Делчев. Во ова прво издание на оваа наша емисија наш гостин е ректорот на универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, а поводот секако почетокот на новата академска година. Задоволство ми е што остваруваме соработка со регионалните телевизии од Штип и дека денеска како наши гости водители во оваа емисија кои што ќе имаат можност да му постават прашања на ректорот професор доктор Блажо Боев, ги имаме Билјана Постолова од Канал Плюс телевизија, Драгана Филипова од телевизија Стари и Викторија Јованова од телевизија Ирис. Благодарам на колегите за нивното учество и домаќински со првото прашање сепак ќе започнеме ние, потоа ќе им дадеме можност на нашите гости. Ректоре, на старт сме на новата академска година, втора ваша како ректор на универзитетот Гоце Делчев. По уписите, колку е подготвен на универзитетот за стартот? Јас би сакал да поздравам инициативата на нашиот Центр за односи со јавноста, што ја почнува оваа активност во делот на промоцијата на универзитетот, заедно со соработка со регионалните и со националните телевизии кои постојат во Република Македонија, во насока на тоа да универзитетот биде отворена структура за да може да се да јавноста ги види сите оние активности кои се случуваат на универзитетот и да нема перцепција дека таму се случува нешто кое е надвор од очите на јавноста. Универзитетот е подготвен за почетокот на новата академска година и тоа во сите сфери на неговото делување. Значи не постои ни еден сегмент на универзитетот кој не е спремен за почетокот на новата академска година, почнувајќи од условите во настапување на студентите, нивното прифаќање во рамките на универзитетот, обезбеденоста на наставата, подготвеността, да кажеме, на наставните центри, на факултетите, на сите оние делови кои постојат во универзитетот, лаборатории, придружни, да кажеме, членки на универзитетот, за да може оваа активност да помине во најдобар ред и за да може да студенти се чувствуваат дека ова е место каде што може добро да студираат, каде што може да добијат знаење, каде што може да се осеќаат онако што треба да се осеќаат. Благодарам, ректоре, и нормално учеството на моите колеги од регионалните телевизии во насока на тоа да бидат поставени сите прашања кои што ги интересира јавноста. По случај редослед, онака како што седна моите колешки, дами имаме, и тоа е добро, во нашето студио. Билјана Постолова, вашето прашање за нашиот ректор. Оно што јас би сакала да прашам, се однесува на истражувачките дејности областа во врска со истражувањето. Во изминатите години имате доста опремени, како да кажем, објекти, лаборатории, што ги спомнавте и вие. Што е на што во текот на оваа академска година и во наредните се планира за подобрување на токму истражувачките дејности? Истражувањето се составен дел на работата на сите наши наставници, односно професори, односно занимавањето со наука и добивање на нови научни резултати како сегмент во поглед на тоа да се збогати наставата и да се пренесат знаење на студентите во делот на новините, што значи научно истражување на науката, реков се составен дел на нивното работење. Еден университетски наставник не занимава само со настава и тоа е дел од неговата активност, другиот дел на неговата активност е истражувањето, односно науката и објавувањето на научни публикации во списанија кои значат нешто во науката и од друга страна меѓународната соработка која секој професор треба да има во за тоа да можат да коралираат, да се поврзуваат со други истражувачки центри, да прават истражувачки групи или јадра со кои можат да ја унапредат работата во, да кажеме, во својот сегмент на своето делување. Универзитетот е исклучително зајакната истражувачка структура со огромен број на лаборатории кои ги има во рамките на универзитетот и таа активност во континуитет универзитетот ја поддржува и ќе ја поддржува понатаму, реков, се во насока на тоа да студентите добиваат солидни знаења кои прилегаат на времето во кое студираат. Во таа, реков, насока, универзитетот ќе продолжи својата активност на зајакнување на истражувачките капацитети во набавка на опрема, на нови лаборатории, тука се соработките со меѓународните, да кажем, истражувачки центри и секако онаа програма која постои во рамките на универзитетот, тоа е поддршката на науката од собствените ресурси што ги има универзитетот во делот на некои проекти што ги работат истражувачките групи во рамките на универзитетот и нивната промоција во поширокиот европски, да кажеме, истражувачки простор, за да можат нашите професори да бидат споредливи и споредбени со она што значи
универзитет не само во Штип, негли во Македонија, него што значи универзитет во пошироко опкружување. Да бидам поконкретен. Значи, истражувањата и занимавањето со науката се денеска мерлива категорија и по тие параметри вие можете нашите наставници или професори ги споредувате со било кои професори или наставници кои се професори на, не само на поблиску околу нас универзитети, да кажем, од опкружувањето на нас, него и другите европски универзитети. Не е добро да имаме професори кои се професори само на УГД. Добро кои може да бидат само професори на УГД, да бидам по-конкретен. Добро е да имаме професори на УГД кои може да бидат професори на било кој универзитет во нашето окружување или пошироко во Европа. Само таквите професори ќе гарантираат квалитетна настава, само таквите професори ќе гарантираат квалитетно знаење. Значи, само таквите тие ќе пренесат знаење на студентите кои доаѓаат и студентите ќе излезат од универзитетот со потребното знаење кое е потребно за нивниот живот. Не е добро да студентите го изгубат времето на универзитетот, да не добијат квалитетно знаење, да го поминат универзитетот без да добијат потребните знаења, потоа на работ, на пазарот на работ, на рака, да не знаат што прават. Тоа не е добро да се случува и не треба ни по една основа да се случува. Затоа реков, делот на истражувањето и науката што професорите треба да атерат е многу важен сегмент во универзитетот и на тоа полагаме многу внимание. Благодарам. Пред да одиме со прашањето од Драгана Филипова од телевизија Стар, како подпрашање ректоре нови дел, колку оние резултати од истражувањата преку издавачката дејност и преку репозиториумот се достатни до научната јавност во светот и колкав е импактот кој што имаме од тоа? Од година на година бројот на артиклите, односно на публикациите кои се објавуваат од нашите професори во реномирани светски списанија кои се рангираат во базите, да кажеме, на научните бази, се зголемува и тоа е благодарение на тоа што оваа активност ја поддржуваме во поголем временски период. Реков, тоа е тежок пат. Вие не можете да направите преку ноќ професор. Значи, тоа е невозможна работа да направите преку ноќ професор. Професорот се гради по сите своји, да кажеме, карактеристики и атрибути што ги носи со себе. Значи, треба време, бара макотрпна работа, бара студиозна работа, бара посветеност. Значи, таму немате импровизација во тоа прашање. Во прашањето на изградата на професорите и нивниот профил нема никакви импровизации, нити место за импровизации. Затоа реков дека истражувачките активности, составен дел на работа на професорите, се темел во тоа да се изгради квалитетен образовен систем, квалитетен универзитет, за да можете да го направите она за која сте формирани. Значи, мисијата на универзитетот е да пренесува знаење и да едуцира квалитетни студенти. Не пошто пото студенти само ради дипломи. Значи, квалитетно образование, квалитетно, да кажем, образовна програма, квалитетни професори, за да може, реков, да остварима мисијата за која не плаќа обществото. Драгана? Еве, ректоре, Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје пред неколку месеци донесе одлука дел од професорите кои држат предавање на нашиот универзитет во Штип да не го прават тоа од оваа академска година. Како и дали тоа ќе се одрази на наставната програма на учениците, на студентите? Со работките на нашето универзитет, Универзитетот го зелше во Штип со најстариот универзитет во државата, Университетот Свети Кирил и Методи во Скопје, се многу силни соработки, многу силни контакти постојат и силни врски постојат. Видејќи голем дел од професорите кои се наоѓаат на УГД денеска потекнуваат од таа образна структура, од тој универзитет. Ние и понатаму ќе ги развиваме односите со Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и тоа на највисоко ниво. Јас и во едно интервју кое беше пренесено реков, ние жалиме за таа одлука на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и се надеваме дека во времето во кое доаѓа таа ќе биде променета во насока на тоа да бидат обезбедени сите нормални комуникации меѓу универзитетите. Од УКИМ до сега на нашиот универзитет има релативно така поголема количина професори кои доаѓаат на одредени наши факултети, меѓутоа тоа не значи дека ние нема да го надминиме тој проблем. Слободно можам да кажам дека ние го надминуваме тој проблем во интерес на студентите. Студентите имаат обезбедени професори за почетокот на академската година, покриене на ставата во потполност. Доколку го следи, да кажеме, промена на одлуката на страна на Сенат на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, ние таа ќе поздравиме одлука како таква и веројатно ќе продолжиме со понатамошната соработка со ангажирање на некои професори за кои сметаме дека се важни за развојот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и тие ќе се најдат со собствен дел на програмите на УКИМ. За ваша информација, ние таква одлука немаме на УКИМ, нашите професори немаме таква одлука на УГД,
нашите професори од нашите универзитет може да држат настава на било кој државен универзитет во државата и на сите други универзитети со кои имаме спогодба за соработка. Значи, со кои имаме договори за соработка. Значи, ние нема да правиме рестрикција на нашите професори, видејќи имаме одредна количина на професори од Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кои држат настава на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Значи, тие ќе продолжат таа пракса и понатаму ќе го прават тоа. Ја уште еднаш ќе кажам, се надевам дека таа одлука на УКИ брзо ќе биде променета. Доколку не биде променета, колку Универзитетот Гоце Делчев полага во обезбедувањето со кадри од собствените средини, од собствената средина со нашите студенти кои што докторираат овде на Универзитетот Гоце Делчев? Вие како што знаете дека Универзитетот поодамна ги воведе докторските студии на УГД, од друга страна таму на Универзитетот постои така наречен фонд за докторски студии и докторанти, каде што ние ги подржуваме сите наши, да кажеме, млади во делот на нивната едукација и заокружување на нивното образование со финански средства кои се повратни, меѓутоа во секој случај се под услови кои ниједна банка не може да ги обезбеди во државата, значи тоа се безкаматни средства кои кои нашите, да кажеме, млади ги враќаат во времето на неколку 3-4 до 5 години. Таа политика, во секој случај, веќе вродува со плод и ние, реков, независно од тоа што се случува со одлуките на најстариот универзитет во државата, Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, универзитетот е способна структура да ги надмени тие проблеми кои постојат во делот на едукацијата и со собствени ресурси, и со ресурси кои постојат со другите соработки што ги има универзитетот. Тој нема соработка само со тој универзитет, има соработки со многу универзитети во Европа и во светот. Реков, можеби ќе не кошта повеќе, меѓутоа студентите нема да го почитуваат тоа прашање и тоа прашање ќе биде решено на најелегантен и возможен начин. И првото прашање за Викторија Јованов. Благодарам. Од Викторија Јованов. Да. Благодарам, колега. Добар ден и секако за студентите кои што го даваат животот и развојот на овој град и секако на источниот регион. Моето прашање, ректоре Боев, е утре стартува новата академска година. И понатаму држи оној тренд дека студентите се запишуваат на обшествени науки во поголем број, наспроти на техничките науки, односно на природно-техничките науки. Дали УГД еве направи анализа зошто се случува тоа и покрај силните кампањи кои што ги има и владата и Министерството за образование, студентите, тоа сините студенти да се запишуваат токму на природно-техничките факултети. Еве во Центарот за вработување во Штип нема ниту еден невработен машински инженер. Тоа е прашање кое бара многу голема темелна анализа. Не само од нас, да кажеме, како универзитет, меѓутоа од она што случува во обшеството како состојба во делот на изборот на младите што го прават во своето студирање. Се уште, да кажеме, најатрактивен профил во делот на универзитетот е медицинските науки. Значи, тие се најбрзо пополнуваат такви и интересот на младите кон таа професија не е намален. Иако постојат тенденции и трендови, да полека-полека тоа се менува во насока на она што вие го поставувате како прашање во делот техничките науки, бидејќи оваа година на тоа што значи технички науки на сите факултети имаме доволен број на студенти. Значи, доволен број за да нормално работат и на машинскиот, и на електротехничкиот, и на техничко-технолошкиот, да не зборувам за факултетот на природни технички науки, која е исклучително за јакната структура, и на земјоделските факултети имате, да кажеме, доволен број на студенти. Меѓутоа, реков, тоа е процес кој ќе бара малце поголемо време. Веројатно со отварањето на новите работни места во државата кои случуваат и побарувањето, да кажеме, на бизнисот и на индустријата во тој сектор, веројатно ќе изврши поголем притисок во сферата на изборот на младите идни студенти, да кажеме, средношколци кои треба да се одлучат за тоа што треба сака да студираат. Знаете, слободата на изборот е многу важен момент во едно општество. Ние можеме да направиме кампањи од секако вид во поглед на тоа да делуваме на мислењето, на јавното мислење на младите. Меѓутоа, на крајот, пак тие ќе одберат. Значи, не е лоша таа филозофија да ние делуваме во амбиентот за кој сметаме дека треба да пренесеме некоја форма на информација до младите во поглед на тоа што се случува во државата, бидејќи може би тие немаат доволен фантомни информации во времето кога одлучуваат. Меѓутоа, како и да е,
Ако е тоа нивна одлука, таа е добра одлука. Значи, независно од тоа дали е тоа на техничките, на медицинските или на обществените науки, ако е нивна одлука, таа е правилна одлука во секој случај, бидејќи реков, ние можеме да влијаеме, да делуваме на обществената, на свеста, да кажем, или на мислењето. Меѓутоа, не е добро да ги натераме. Значи, не е добро да ги натераме. Секоја политика што ќе ноди, образна политика што ќе оди во насока да ги натераме или да ги присилиме, не е добра работа, бидејќи реков, слободата на изборот е темелно цивилизацијско право на граѓанинот, младите се граѓани на ова општество. И реков, полека тоа прашање се менува. Значи, реков, оваа година е година кај што имаме доволен број на студенти на сите факултети во делот на техничкиот кампус. Имаме доволно. Величина, може би не е тоа голема, али е доволна за квалитетна работа. Реков, квалитетното образование е суштинско прашање. Не, ја само ќе кажам една мисла, не се лидери во обшество тие што најмногу знаат. Лидери се тие што знаат да донесат одлука. Значи, ако имате вие млад човек што студира и обшествени науки, ако тој кроз системот на едукацијата се научи дека треба да знае да донесува одлуки, тој ќе биде добар во било кое поле натаму. Така да, реков, ние можеме да го менуваме амбиентот во државата, тој ќе се менува со сегментот на отварање на работни места во индустријата, во реалниот сектор кој што отвара работни места. Неспорно, таму се отвараат, таму се генерираат работните места. Обществените науки се важна предпоставка во делот на развојот на општеството, меѓутоа во секој случај бараат да имате добра финансиска поддршка, добра материјална основа. Значи, тоа е тој реален сектор, меѓутоа, без другиот сегмент, па не би обшеството. Имате културата тука, уметноста ви се тука. Значи, човекот е социјално битие по својот карактер, не може да го врзите само во фабриките. Значи, тој мора да има и други своји елементи, да има квалитетно живење и квалитетен живот. Реков, уште еднаш ќе кажам, можеме да влијаеме, можеме да делуваме, можеме да презентираме наше мислење што е добро, што сметаме дека е добро. Меѓутоа, мораме да ги оставиме младите да го направат изборот сами. Тој избор е правилниот избор. Ако тоа го прават сами, добродојдени се на Универзитетот Гоце Делчев во Штип на било која образовна програма. Ректор, универзитетот полага многу на соработката со другите високообразовни институции во државава и во светот. Меѓутоа, веројатно ќе има прашање од колегите во таа насока. Јас би ве прашал, во овие 10 години многумина сметат дека на ниво на десетина работи кои што му се случиле на регионот и на Штип, меѓу најдобрите е секако универзитетот. Колку универзитетот успева да стане дел од секојдневието на локално, на микрониво? Инвестицијата во образованието е, реков, една инвестиција која во подолг временски период генерира развој на еден регион. Јас неколку пати уште на почетокот реков дека Штип, градот Штип, сигурно заедно со него и регионот, во кој е он еден поголем град, околу кој гравитираат и другите помали центри, не можел да побара, ако сакал да бара нешто да му се случи, подобро од тоа да му се случи високо образование. Реков, тоа го менува квалитетот на животот, тоа го менува начинот на мислењето во самиот регион, во самиот град. Реков, тоа дава една визија за развој на тој град во иднината. Ги менува, реков, тие навики на дека тоа модерен град. Не е исто да бидете град во кој имате универзитет и град во кој немате универзитет. Значи, реков, придобивката што Штип ја има од универзитетот е, не знам дека дали може некој во моменти да ја квантифицира. Таа во времето се повеќе и повеќе се зголемува во времето се повеќе и повеќе се добива физиономијата. Знаете, едно дете ќе се роди, па треба некој, да кажеме, година и нешто да проди, па да прозборува две години. Мало е времето на постојањето на угода, тоа е 9 години. Тоа е премал период за да очекувате дека тој може да израсни во една структура која е заокружена, дефинирана. Тој се менува, тој ќе се менува. Тоа е една жива материја. Во него ќе влегуваат млади, ќе внесуваат нов дух во него, ќе го променат по сите параметри. Она што е угода денеска не мора да го прецепира дека ќе биде за 10 години, ќе биде бог знае некоја друга структура, може би многу по-напредна, по-модерна, со поголем придонес во градот и во регионот. Така да реков, добро е што се случило како универзитет и мислам дека сите своји придобивки во времето во кое доаѓа универзитетот ќе ги покаже на оваа средина и ќе ги даде сите своји вредности. Колеги, по истиот редослед доколку имате прашања, повелете.
Спомена колегата дека следуване кое прашање поврзано со меѓународната соработка, односно соработката со меѓународните институции. Во изминатите 9 години рековте досега има многу направено на тоа поле во врска со наставата, секако и оваа година ќе имате соработка со професори од универзитети кои што не само од Македонија, туку и надвор од Македонија. Продолжува ли таа соработка, ќе се зголеми ли таа соработка и во однос на тоа поврзано со образованието, односно со учењето на студентите, значи не само учењето, туку и практичната настава е олеснета на тој начин со тоа што можат да одат да практикуваат и надвор од Македонија на универзитети кои што се надвор од Македонија и институции кои што се надвор од Македонија. Меѓународната соработка, реков јас пред малку дека наставниците се должни да работат настава, да работат истражување и да имаат меѓународна соработка. Тоа се трите столба на кои почива не само наставниците, него почива и универзитетот. Ако ние како универзитет нема меѓународна соработка, ние ќе бидеме изолирани како системи, ќе се мериме самите со себе и ќе бидеме недобрите. Тоа не е добро. Значи, ние мора да се споредуваме и мериме со подобрите од нас, за да видиме каде ни е местото. Само така може да знаеме до каде сме стигнати, до каде сме или каде имаме намера да одиме. Затоа реков, тоа е темелна определбака на универзитетот да се работува со другите универзитети во Европа и во светот. Тоа го прави во овие 9 години, тоа ќе го прави понатаму и тоа го прави многу интензивно и многу ефикасно. Во таа насока има огромен број или голем број на визитни професори кои држат предавање на универзитетот, кои не се од Македонија, него потекнуваат од други универзитети во Европа. Некој е поблизото опружување, некој е подалечното опружување. И имаме од Америка доста професори. Затоа реков дека квалитетот на наставата на студентите нема алтернатива. Секоја политика што универзитетот би ја водел во насока на тоа да се наруши квалитетот на наставата не е добра политика и не смее да се случи. Значи, само политиката на квалитетна настава за студентите е политика која ќе го обезбеди темелите на универзитет да се развива како високообразовна установа, да не пропадне, да кажеме, во некоја бездна од која не може никош да излезе. Значи, само квалитетно образование, само квалитетни професори, а со тоа ќе добиете и квалитетни студенти. Именување на образовната парадигма во насока на тоа да студентите не бидат извор на приходи на универзитетот. Значи, тоа не е добра политика да студентите бидат извор на приходи. Мора да се смени темелно образовната парадигма во државата во насока на тоа да студентите ги одбериме квалитетните студенти да студираат, да возможиме услови за нив. Значи, да не бидат тие приход наш. Тоа бројките вршат притисок врз универзитетот. Не само врз нашиот, врз секој универзитет. Значи, ако сакате да добиете квалитетно образование, мора да оперирате со други параметри, ако и не се бројките. Значи, мора да оперирате со квалитет, елементи на квалитет не се бројките. Значи, по дефиниција, не значи дека ќе имате квалитет, ако имате енормен број на студенти. Не мора да значи тоа. Треба да имате критериуми за квалитет, значи, образовани стандарди кои ќе обезбедат квалитет. Многу полесно се работи и по-квалитетно се работи со помали групи, отколку со огромни групи. Значи, професорот кога ќе посвети внимание ако имате вие група, да кажем, 150 студенти или ако имате група 20 студенти. Значи, работата на професорот со студентите е важна работа. Од друга страна, оно што го поставите како прашање, практичната настава. Клучен елемент во делот на развојот на профилот. Не е добро да продуцирате кадар кој утре на пазарот на работна рака му треба да образование. Тоа се истрошени пари. Значи, мора да у нашиот систем на едукација што повеќе и повеќе влезе практичната работа, влезе индустријата во системот на едукацијата, влезат обштествениот живот. Значи, она што значи поврзаност на универзитетот со тие сегменти мора да постои, ако сакате да имате пренос на знаење. Иначе, во спротивно, ќе добиете продукт кој тешко ќе биде употребив на пазарот. Никому не треба продукт што не е употребив на пазарот. Значи, мора студентите да бидат употребливи на пазарот во најголема мерка. Значи, само таков продукт е само такви студенти, такви дипломци завршени, со квалитетна едукација, со квалитетно знаење, само тие се слободни во својот избор. Сето друго е зависно од нешто друго. Ректорот Боев очи во очи со новинарите и со гледачите во емисијата која што реализираме Универзитетската телевизија заедно со трите регионални телевизии од Штип. Драгана, појави се твоето прашање. Каква е состојбата со дисперзираните студии? Имаше најава дека дел од наставните програми кои се дисперзирани по другите градови ќе бидат повлечени овде во Штип и зошто е таа одлука?
Диспециралните студии во рамките на Университетот во Штип се водат во насока на потребите на одредни факултети што имаат за таква работа. И таа, да кажеме, политика се повеќе и повеќе добива својата физиономија. Во нареден период кој следи, најверојатно ќе биде уште позацврстена таа физиономија, да диспециралните центри на УГДА бидат реална предпоставка на потребите на факултетите за развој во одреден регион. Значи, прво треба да разберете дека тоа не е наша, да кажеме, ексклузивно право, дека ние сме го измислили тоа. Не. Тоа постои за сите образовни системи во Европа и во светот. Најстариот универзитет, да кажеме, во Европа, Болонја, вие е диспециран во неколку центри. Не се наоѓа само во Болонја, се наоѓа во околу Болонја, во неколку центри. Значи, меѓутоа, тоа мора да стои на потребата од такво нешто. Во овој момент економскиот факултет е зајакнат во својата структура и се наоѓа во Штип комплетен сет со своји образовни програми, со мали, да кажеме, дисперзии таму кај сметаме дека се потребни. Иначе, универзитетот почива во својата, да кажеме, структура на неколку центри, наставни центри, што ги има и кои ги принципира како трајна определба во развојот на универзитетот. Тоа е наставниот центар во Струмица, како база за развој на земјоделието. Значи, тоа е за потребите на земјоделскиот факултет, бидејќи, реков, наставниот центар Струмица со своите капацитети што ги има таму, и од друга страна тоа е регион кој што е исклучително земјоделски активен регион. И ние таму одиме со дисперзија тоа што сметаме дека е потребна таа дисперзија. Наставниот центар во Кавадарци е врзан за винарството и енелогијата. Кај да го однесиме? Ако не го однесиме во центарот на винарството и на лозарството во државата. Наставниот центар што го имаме во Прилеп е врзан за програмите на факултетот за природни и технички науки за рударството и геологијата. 80% од енергијата во државата ви се наоѓа во тој регион. 80%. Преку 70% од ресурсите се наоѓаат таму. Значи, потребите на РГФ, на стариот РГФ, односно денеска факултетот за природни и технички науки, што ги има тој центар, се потреби кои постојат и затоа го градиме тој центар. И секако центарот што го имаме во Скопје. Центарот што го имаме во Скопје. Сите знаете дека Скопје е малте не 40% државата. Значи, нема дисперзии кои се врзуваат за некоја друга образовна политика. Него тие ќе бидат темелени на потребите на УГДА во поглед на својот развој. УГДА е интегрирана структура која е просторно малце дислоцирана. Реков, тоа не е наша привилегија во мислењето, него тоа го имаат многу силни универзитети. Прашањето е колку ни тие наставни центри ќе ги развиеме. Значи, колку ќе ги развиеме наставните центри, и тоа е политика која во иднина ќе оди во таа насока да тие центри, 4 центри што ги имаме наставни центри, и секој главниот кампус на Университетот во Штип, кој ги има сите факултети, и ќе ги има сите факултети во Штип, со одредени центри за одредени факултети. И тоа ќе ја стабилизира таа структура во поглед на својата економичност, во поглед на својата ефикасност, со своите ресурси што ги има Университет во делот на информатички технологии и електронскиот индекс, и мислам дека времето во кое доаѓа, многу ќе биде зајакна таа структура. Добре, Викторија. Така, сакав да ви го поставам прашањето за студентскиот дом, тоа за студентскиот град, меѓутоа сметам дека едно по-друго прашање ќе биде по-клучно. Колку сте задоволни од соработката со студентскиот парламент? Ми се чини дека тие се премногу пасивни како студентска организација. Не бараат, еве, не се толку активни пред медиумите, да бараат по-квалитетно образование, да наметнат собствени идеи. Доаѓаат ли тие кај вас? Бараат ли, еве, нешто за по-квалитетно образование? Организациите на студентите се одвоени од она што значи, да кажеме, универзитетска структура, генерално гледано, меѓутоа се составен дел на телата на универзитетот. Студентите имаат представници во сите тела на универзитетот, значи во наставно-научен совет и во управата, ректорската, во сенатот на универзитетот, во сите, да кажеме, тела на универзитетот, и тие рамноправно може да одлучуваат со нас. Таа организација, може би имате, може би вашиот печаток и добар, дека е релативно веројатно пасивна во овој момент. Меѓутоа, не е добро да ние се мешаме во нивната активност на организацијата, бидејќи тоа не е добро. Студентите треба да се организираат на начин на кој ќе бидат поактивни,
повеќе јасна минатата година, да кажеме, на првиот академски час изборував за проактивноста како важен сегмент во делот на студентите. Значи, треба да бидат динамична структура, треба да бидат... Тие се авангардата на обществото. Значи, ова обществото ќе остане на нив. Тие се идните лидери на обществото. Значи, университетот, јас повеќе пати, ја повторувам таа мисла и цело време ја кажувам, мисла бидејќи така мислам. Универзитетот е за нив и им припаѓа на нив. Значи, тие ќе го менуваат универзитетот со своите потреби. Јас се сложувам со вас дека треба да бидат поактивни. Таа активност зависи од нив. Они слободно може да се организираат. Нивните избори сами ги прават. Ние не се мешаме во нивните тела. Значи, нити сакаме да се мешаме во нивните тела. Те имат независни финансиски средства, нивни финансиски средства. Програмата за нивните активности сами се ја креираат, сами ја реализираат. Значи, за нас како универзитет е добродојде на било која активност од парламентот кој ќе оди во насока на динамизирање на нивните потреби, нивните барања, кои се засновани на она што значи студентски живот. Значи, се до тука сме партнери на студентите и можеме да работиме заедно. Од таму натаму, значи се натаму кој навлегува во некоја друга сфера, што не е студентски живот, што не е студентски стандард, што не е студентско живење, што не е квалитетно образование, не сме ние партнерите, за тоа се некои други. Затоа реков, сето што оди во насока на тоа да го зголеми квалитетот на едукацијата, на образованието, да го зголеми студентскиот стандард во градот, и не само во градот, во сите наши центри, да обезбеди услови за нивно квалитетно студирање и квалитетен студентски живот, треба да го прават, и јас ги повикувам да го прават што поактивно тоа. Значи, ние како универзитет сне го обезбедуваме сите услови за нивните активно, меѓутоа не можеме ние да ги иницираме на тоа. Реков Павел, што еднаш споменам. Тие се авангардата на универзитетот и на обществото. Нека ја земат својата активност во своите раци. Ректоре, во своите настапи постојано инсистирате на што е можно помалку политика во образованието, а времето е крајно исполитизирано. Колку во такво денешно време во државава е лесно да се задржи автономијата на високото образование, институциите? Автономијата на универзитетот е темелна придобивка на поволен број на повеќе години, да кажем, од развојот на образованието во Европа и во светски ранг. Нема друга алтернатива изев таа да универзитетот има поголема автономија во делот на одлучувањето. Вие, универзитетот е, знаете, во него имате вработени луѓе, имате професори, имате администрација, имате најразлични типови на работни места што отворени. Тие се слободни граѓани, тие може да размислуваат слободно со својата глава што ќе прават во обштеното живење, во обштеното живот. Значи, тоа социјални се тие категории. Не можете вие да им забраните на вашите работни да занимаваат со политика и да бидат членови на некои организации и невладени политички, било какви. Меѓутоа, само, јас цело време поставам прашањето. Да, меѓутоа, тоа надвор од универзитетот. Во времето кога не сме во универзитетот, кога не предаваме, кога не пред студентите, знаете, тоа не е добро да се злоупотребува во таа насока. Студентите се исто така, реков, па ќе повторам, тие се авангардата на обществото, немојте да забораваме дека тие не знаат што мислат. Многу добро знаат што мислат и треба да внимаваме со тоа како се однесуваме кон нив. Значи, реков, универзитетот мора да ја ужива автономијата и мора да биде подеднакво далеко од било која политика. Значи, подеднакво далеко од било која политика во поглед на тоа да не се доведеме во состојба да бидеме пристрасни во своите одлучувања. Реков, ние мора да бидеме, да кажеме, во сферата на она што значи граѓанско обшество, да придонесуваме во развојот на граѓанското обшество, меѓутоа во слободното време, надвор од универзитетот, вработните може да прават што сакаат и може да се занимаваат и со било какви политички теми, и со било какви невладени организации, невладенски проблеми, така да мислам дека тоа е расчистено прашање. И реков јас, секој ше повторувам таа мисла дека нема место на политиката во рамките на универзитетот. На крај сме на овој разговор. Колеги, доколку немате други прашања, доколку имате, повелете. Нема. Јас ми останува само ректоре да ве прашам што имате да им порачате на студентите кои што еве нова генерација започнува веќе на прв академски час. Што да очекуват и која е вашата препорака до нив лично? Јас се поканувам да го слушнете моето обраќање кој зените утре и ќе добиете по краката. Благодарам многу. Тоа беше интервјуто кое што го реализиравме заеднички Универзитетската телевизија заедно со трите регионални телевизии од Штип.
телевизија Ирис, телевизија Стари Канал Плюс, за што им благодариме и ги поздравуваме нивните гледачи со оваа емисија која што ќе стане пракса и потврда на тоа дека универзитетот работи во интерес на граѓаните и е отворен за нив.